people. I wanna see your hands up. DJ House Cat in the place to be. With the one and only Rob Meezy. Evo početujemo igrači novo izdanje na slavom rekreativna emisija Bombastik. Ovo izdanje na emisijata go realiziramo tokmu od Aquaparka od našeg grad, potočno od vtori od pored Aquapark festival. Godinava po vtor pat se realizira ovo festival. Novina je to što minatnata godina imavme dva festivalski dena. Godinava ušte jedan plus den, to je tri fest dena. Se nadam deka ki imate možnost za site onije koji što ne uspeja da bidat ovde na festivalot preko ova naše izdanje da registrirate, odnosno da vidat što ono što se slučuvaše во изминатите три дена токму на Аквапарк фестивалот. Одиме со джингл и веднаш потоа повторно се вракаме овде на Аквапарк во Провиштип, место каде се случува вториот поред Аквапарк фестивал. Во моментот ја чувствуваме вистинската атмосфера од Аквафест 2014. Вториот ден, како трае овој фестивал, значи започнавме вчера, траеше минатите денови, цело време бевме со многу посетители. Минатата година траеше два дена, оваа година трае три дена. Малко е бучно овде, но се разбира, ќе излеземе со податоци кои на вистина ни значат. Задоволна сум од досегашниот тек на целиот настан. Сакам да остане и така и понатаму. Најважно ми е да биде се во ред со безбедувањето, со целата друга ситуација. Гледаме овде дека луѓето се забавуваат, има премногу млади. Мислам дека завршетокот на летото ќе го завршиме на еден вистински начин. Почетокот на учебната година на некој начин е и завршетокот на летото. И мислам дека Провишти пулсираше во вистински пулс, онака како што треба, со едно висок тон, многу значено за градот. Благодарна сум до собственикот на Аквапаркот за тоа што локацијата ни ја даде она најатрактивната локација, не само во Провишти, туку во цела Македонија, и на Пасвор продукција која безпрекорно се ги заврши сите работи. Имаше учество на 40 учесници, во текот на овие три дена ќе продефинираат. Значи денеска е втората вечер. Мислам дека на луѓето им е интересно затоа што има различни настапувачи, значи диџеи и групи кои на вистина се познати, и гледам дека сите уживаат во нивната музика. 40 учесници не се малку, само да се искоординираат, а и сите други останати работи. Јас сум презадоволна до сега, понатаму ќе видиме како ќе тече. И благодарам на сите што се вклучија во учеството, на сите што беа дел од организацијата, и понатаму остануваме заедно со оваа забава. Ќе се видиме и после завршувањето на целиот фестивал. И благодарам многу за вашето присуство овде и се надевам и вие уживате со вашата екипа. Завршува фестивалот, се надам дека веќе од следните денови ќе започнат подготовките, да се надеваме дека и следната година повторно ќе имаме нешто вакво, трето издание. Така, ова е втора година искуство, третата година на вистина би требало да биде уште подобро и ќе собираме сите позитивни работи да ги префрлиме во наредната година, сето она што ќе го сметаме како негативно да биде отфрлено, и мислам дека на вистина ќе направиме со текот на годините да имаме еден од најквалитетните фестивали. Е, почитувани гледачи, морам да истакнам, одлично се забавуваме на вториот поред Аквапарк фестивал, и јас и камерман Коки, кој што е од другата страна зад камерата, и сите останати присутни кои што се дел од овој фестивал, одлично течат забавите. Кој што можете да забележите, се ногаме пред камфинг зоната, во следниве минути ќе влеземе и да видиме како одат работите овде. Еве почитувани гледачи, се наоѓаме во камп зоната на вториот поред Аквапарк фестивал во Провиштип. Гости од цела Македонија, надвор од неа, еве до мене е екипата од Црвениот крст на Република Македонија. Имаме представници од Скопје и се разбира од повеќе градови, како тука се и провиштипјани кои што во текот на овие 72 часа ќе бидат активни овде во камп зоната. Еве која е едноставно целта на вашето присуство на фестивалот? Па вака, ние значи обезбедуваме прва помош на терен. Значи доколку како на некого му се случи нешто за време на настапите на групите и додека трае фестивалот, настапуваме како прва помош, тока што смееме, а понатака си превзема брзата помош и лекарите тука. Еве, кои се очекувањата во однос на тоа дека втора година пред како се организира самиот фестивал, ланските искуства, што говорат, едноставно колку луѓе годинава сте додени од Црвениот крст?
Па вака, дојдени сме околу 20 души од Црвен крст, обучени за пружање на прва помош. Очекуваме да имаме малку помалку работа од лани, но ќе видиме како ќе биде. Се на се, добра забава и се надеваме добро искуство за сите присутни. Слушаме дека вкупно сте 20, околу 20-тина од Црвениот крст од цела Македонија. Ме интересира колку има од Пробиштип. Од Пробиштип сме 7-мина. Ние сме дел од екипата за прва помош при Црвениот крст на општина Пробиштип. Во текот на сите 72 часа ќе бидете тука или ќе се менувате? Како ви е организацијата? Екипата е фиксна, така да поделени сме во две групи. Работиме на порадно, така да 72 часа ние сме на располагање. Се наоѓам помеѓу дел од камперите кои што се на вториот фестивал. Ми рекла дека се за прв пат на едно вакво нешто. Како е чувството, момци? Сега за сега е добро. Пробуваме да го наместиме шаторот. Ама некако не ви оди работата? Или ви оди? При крај сме некако. Од каде доаѓате и колку луѓе сте додени тука? Само јас и осме, јас сум од Скопје, од другото. Да? Да. А сите денови ќе бидете тука на фестивал? Па само првите два, мислам, или може да трети. Кој е вашиот фаворит, односно вашиот фан? Јорис Ворн. Јорис Ворн. Што очекувате? Да растуре, едноставно. Ампер, кој што е дел од вториот пред Аква парк фестивал, се мачи нешто, не знам што работи, предпоставам го поставува својот камп. Како оди? Да. Од каде доаѓаш? Од Скопје. Од Скопје. Дали минатата година беше тук? Не. Не е за прв пат, што очекуваш од овој фестивал, со оглед на тоа дека е овој прв фестивалски ден? Па не знам, мога да си помине. Да, колку луѓе сте додени од Скопје? Пет. Пет. Да. Колку дена ќе бидете тука, сите три? Да, три. Добар ден, јас извинувам, како оди овој втор поред фестивал во Пробиштип? Па оди, ете, само што стигнавме, сега се сместуваме. Да, во кампзоната сте. Што очекувате, колку луѓе, од каде сте дојдени? Од Битола сме, па очекуваме... Луѓе, за да сме и дојдени. Да, кој е вашиот... Кој е вашиот фан? Па... Джон Дигвид. Сите денови ќе бидете тука? Три, да. Дали веќе се наместивте околу шатори? Не, сега се наместиме. Да, дали ова е прва година како сте тука или имената? Прва е, не, прва е. Yeah.
trees up in the sky. We're ready to burn alive. Are you ready to take it high? Oh, oh, let's go. Mi amor, mi amor, mi dulce amor. Strašno. Što očekuješ na kraju? Pa interesno da je. To streka. Hvala. Чувствуваш во моментот? Ништо. Да, те е страв? Не. Што очекуваш на крајот? Както? Што очекувам? Да, на крајот. Ништо. Трега. Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que o reggae é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar. Estou te chutando mesmo um momento? Nisto. É strap? Yes. Estou a chegar hoje na crowd? Nisto. Que hoje vai rolar. Thank you.
Здраво, јас се извинувам, уживате прекрасно овде, од каде доаѓате? Од Пробиштип. Од Пробиштип сте, како ви се допаѓа овие денови овде на аквапаркот, односно вториот пред аквапарк фестивал? Супер се, прекрасно споминуваме. Да? Да. Што очекувате од фестивалот, многу забава претпоставувам? Да, да се поминеме прекрасно. Дали имате некој гост од страна? Па имамо многу. Да? Па не знам колку се баш. Кој не повеќе од изведувачите ти се допаѓа овде што ќе застане на сцената на фестивалот? Па Елементал се премногу добри, има и други исто групи. Како се добаѓа фестивал овде? Кога имам вакви настави, значи има се, тоа е најдобро нешто. Кога се забаваш овде? Со мојата екипа, да? Може камера да ги фатим.
Делца колектив вечера на вториот поред Аквапарк фестивал во Пробиштип. Еве, мислам дека за прв пат доаѓате во Пробиштип. Како ви се допаѓа? Па супер нам се допаѓа. Први пут сме овде, бил сме пре у Штип. Па супер, ни се допаѓа. За прв пат сме овде. Претходно имаме одено во Штип, а за прв пат сме вечева во Пробиштип. Супер е овде. Баш сме пријатно изненадени од Пробиштип, од Аквапаркот, од организаторот на фестивалот и од луѓето што се тука. Мене секогаш ми доаѓа одлично. Публиката, ај што пеат некои песни, некои познати хитови, али ми е неверојатно. Луѓето ги пеат песните кои се уште не се излезени на албумот. Само што сме ги свирили на некој концерт, тие веќе ги знаат текстовите, на памет, пеат, играат. Тоа е секогаш неверојатно. Тоа е стварно одлично за нас. Дали имаше можност да видиш програмата, односно останатите учесници на овој втор поред Аквапарк фестивал? Еден, твој коментар лично за сите учесници? Знаеш што, супер е програм, занимљив е. Супер е програмат, макар што се уште не сме ги виделе овие младите бендови кои свиреа на почетокот. Со некои од учесниците сме свиреле, а што е интересно за нас, од утре одиме за Софија. Како помина ова лето 2014-то за вас и за целата група? Па, супер е, оно, провел сме целу годину на точкови мешава два концерта. Супер, поминавме цело лето на тркала. Два концерти имаме сега во Софија и Ниш, па потоа одиме дома на еден месец, ке работиме малку во студио, па во октомври повторно продолжуваме понатаму со Германија, Шпанија. Годинава во целост е добра за нас, помина јако, интересно во километри. Па да, први пут сме овде и факт е лепо. Нисмо обче знали што можеме очекивати. Па да, за прв пат сме овде и е многу добро. Не знаевме што може да очекуваме. Затоа што Македонија некако е непредвидлива. Свиревме во Скопје и мислевме дека публиката не ги знае песните, но песните ги знаат, елементал го сакаат. Свиреме во Охрид, еве сега сме во Пробиште. Ни се допаѓа што сме овде, не сме се капеле во Аквапаркот и јас се надевам дека кога ќе се вратиме, ќе имаме големи спомени од овде. Фестивалот е супер, жал ми е што ја пропуштивме Дубиоза колектив, али денес во хотелот се видовме и разменивме контакти. Али јас сум голем фан на дисциплина Кичмен, не знам што би кажал. Друго, едноставно само храбро понатаму. Yeah.
грамофон, чиј се вечера овде на вториот поред на Аква Парк фестивал. Како оценуваш публиката со оглед на тоа дека ова е првиот фестивалски ден? Па супер, атмосферата е најдобра, стварно е многу добро, така да се радувам и мојот сет изутринава и утре и така натаму ќе биде се супер, се е како што треба. Еве да го споменеме твојот настап, вечерашниот ваш настап, како ќе изгледа? Па јас утре настапам на мейн стејджу, ујутру настапам... Па јас настапувам на главниот стејдж, во утринските часови настапувам на афтер парти, до сега Дубиоза колектив дефинитивно најдобро и растурија, стварно. Убија. Еве, што правите освен што настапувате по фестивалите? Како го поминува летот 2014-то? Па било е ок. Беше ок. Јас повеќе се концентрирав на еден нов проект, Грамофонџи In Life, така да се сконцентрирав на тој проект. Настапувам на фестивали така да стандардно. Тоа е тоа. Што ново да не се крачка, да не се подготвува? Па тоа, live, Грамофонџи live band, се рекол. Јас се надевам дека ќе се видиме следната година со новиот наш проект Грамофонџи In Life. Толку. Така да тоа ќе биде баш онако како треба. Што има ново, кај вас на музички план? Имавме хармоника како нов инструмент. Синглот го објавивме во последните 6 месеци и нормално работиме на нов албум. Кога може да го очекуваме тоа да се појави во јавноста? Ја мислам до крајот на годината. До крајот на годината, значи за 2 месеци. Едно е лично ваше видување за оние кои што сега се појавуваат на сцената, оние помладите. Ја поддржувам све тоа. Јас ги поддржувам сите млади, но меѓутоа јас сум возрастен човек и мене тоа ми е се слушнато досега. Како да сакаат да влезат во некој правец кој веќе постои. Има некои хитови со кои можеш да пиеш лимонад. Онак. Разлика дали е прв, дали е втор, дали е трет ден. Моето искуство од минатата година е феноменално, така да мислам дека и оваа година е истото и сега само што бев на кратко што видов, очекувам исто феноменална атмосфера во овие три дена. Вака сега, бидејќи јас треба да ја отворам нели денс епизодата од овој фестивал и треба да бидам пред Панкерман кој е така малце по-спор и свири хаус, ќе треба во тој жанр малце да направам некоја најава, така да на сите што се тука им оставам да слушнат, а на другите ако не, ќе има што да слушнат од снимките се надевам. Како оценуваш публиката? Па исто, не знам, публиката од минатата година се надевам дека истата и ова и очекувам да биде позитивно и одлично. Not the end of the world.
Pa ja sam prezadovoljen, prvo mnogo mi se dopaga cela ta ideja ovdje da ima festival, mi se dopaga ideja da ima bilo kada u Makedoniji što povek je festivali, bukvalno svaki grad, ali ovo sa probištipe je fascinantno, pošto se najdavme četvorica u Kolane ili band od PNG, kako niko od nas nikoga ne bil u probištipa, dosta sme šetani iz Makedonije, onda baš beše fantastično što možemo da dojemo probištip. Ovo je prekrasan prostor ovdje, ima fantastična atmosfera, bukvalno gledam jedna cela dolina dole, ovdje ima odličan stage, ima odlično ozvučenje i naistina fantastična publika i mislim deka nema, ne možem da kažem ništa osim na ona najvisoki ocenki, a mislim da imam i dobar nastup i deka publika da dobro se zabavuvaše, tako da koja ke sobereme se, možemo biti samo zadovoljni i hvala vi mnogo. Еве, најави се нешто ново кое што се подготвува од вас. Да, во моментот PMG работи на новиот албум кој носи наслов XU као Биши ти. Ова, за некој месец дена треба да за првиот сингл, веројатно после уште еден сингл и на почетокот на следната 2015 година и албумот кој би бил шести поред албум на PMG колектив. Минатата година беше првиот издание, годинава е второто. Да се надеваме дека и следната година повторно ќе има нешто вакво. Ја искрено се надевам дека ќе има и следната година, следните 10, 20, 30, 50 години да не надживее сите нас овој фестивал, поради тоа што мислам дека овакви фестивали со квалитетна музика се повеќе од потребни на сите градови во Македонија, заради тоа што ова заплистати сме од некои онака не баш по мене најквалитетни културни тенденции, онакви селјачки серии, некој турбо фолк, ова разноразни кретенски музики, мислам дека овие фестивали се еден од начините, сега за сега може би единствениот начин да се пренесе некоја алтернатива и алтернативна и фина култура во сите градови на Македонија, така да се надевам дека ова ќе не надживее сите нас.